Ова е финална вечер од емисијата на К15. У школа јас сум им правел смешки. Еј, Бранко, ти кога ќе пораснеш ќе бидеш комичар. Шо е тоа комичар? Глупо. Затоа е тргнато на 7,5 години у школа. Ја малце ќе се задржам. Кога бев мал, многу сакав да бидам познат и славен. Сеа сѐ би дал да бидам само познат, ама не толку славен. Мада не го разбрав баш све, али... Тоа се просто феномени кои што се раѓаат во еден момент. Ја па мислев да ве барам да правиме бенд. Без да се договараме ништо, у исто време размислувале да прават скечеви. Бам! И ни два, ни три, пука, порка. 70% повраќаа. What the fuck is this shit? А 30% беа воодушевени. За народни херои во 98-ма ги прогласуваме К15! К15 без конкуренција стана најгледаното, најпосакуваното, најпопуларното шоу на овие простори икад. Изјавувам дека серијата К15 е одлична. Скечеви и реклами заедно со околу 3000. Тоа е to be. Не би имал што да додадам, се сложувам. Не е to do. Дуо, трио, аудио беше уште одма, мислам, после првиот циклус дека направивме. Ние сме први домородци што го напуниле стадионот. Отидовме пред војна болница на паркингот, на ретровизорот тука си ги лепиш врковите, бериките. И отидовме на концерт. И од концертот не знам кај ќе. Вратити се ја. Абе, не се отпукај, абе! Ја нагош су дојден, бе! Слушај! Они се единствени уметници од кои се исплашила државата. Види, големо беше тоа да го снема туку така. Треба работата со скечот за Свети Никола. Вистина е тоа? Не. К15!